Со посебен правилник донесен од Комората на извршители на Република Македонија се пропишува начинот на постапувањето по преземените предмети согласно Законот за извршување и правото на надомест на именуваниот, односно определениот извршител кој продолжува да постапува по предметите на извршителот чија должност престанала. Новиот извршител е должен да продолжи со преземањето на извршните дејствија на активните предмети кои ги примил и сите дејствија кои ги презел дотогашниот извршител имаат правна важност. Паричните средства кои во моментот на преземање се наоѓаат на посебната сметка на извршителот, чија должност престанала, како и паричните средства кои во иднина ќе пристигнуваат на оваа сметка, а претставуваат прилив на средства од преземени извршни дејствија во предмети на извршител на кој должноста му престанала, новиот извршител во целост ќе му ги исплатува на сметка на извршителот чија должност престанала. Доколку некој предмет е започнат, но не е завршен од извршител чија должност престанала, а новиот извршител го реализира со истото средство и налог на извршител чија должност престанала, новиот извршител за себе ќе наплати свои реални трошоци и извршни дејствија, како и 50% од наградата утврдена со налогот на извршителот чија должност престанала. Останатиот износ, односно 100% цена на администрирање, 100% од реалните трошоци на поранешниот извршител и другите 50% од наградата ќе ги префрли на сметката на извршителот чија должност престанала. Истото е случај и кога некој предмет е започнат, а не завршен од поранешниот извршител и кога новиот извршител го реализирал предметот со ново средство врз основа на налог на новиот извршител.